Објаснувањето за бескомпромисната битка во која сте влегли и во која не ги штедите силите за да дојдете до некаков успех, понекогаш може да биде проблематична. Особено ако користите сленг за збор кој е непријатно да се преведе, па толкувачите мора да ја употребат својата виртуозност за барем домашната публика да не го чуе тоа што сите веќе го слушнале. И предизвиците ги решаваме со рацио и со храброст за носење одлуки. And challenges you solve with ratio and with balls. Рациото меѓу власта и опозицијата е толкова што тешко е дека и два чифта од тие истите би помогнале да се спречи неминовното. Дури и високи функционери, изразувајќи недоверба, ја признаваат неспособноста на институциите па за расчистување на аферите, како во добрите стари времиња. Чекаат да падне владата. Сегашната опозиција има повеќе од доволно време по промена на власта, кога и да се случи тоа, се надевам понатаму, да ги испита ваквите состојби и да утврди дали има основи за криминал, основи на сумнение, па на суд да докаже дека има криминал. А од другата страна, неподготвеност да се соочат со очекувањата. По нив не треба баш многу да се полага надеж, бидејќи по собствено признание, не може да ги реализираат историските аспирации. Јас, Европска Унија, не сум тој кој што ја самиот ќе ја донесам, нити ВМРО да помане, може како партија и како поединец. Во таква ситуација, единствениот излез се гледа во некоја трета опција која својата сила ја крепи врз антиестаблишментска политичка ориентација, која го радикализира дискурсот и ги собира незадоволните од сите профили. Да национализирате банки во 21 век, да поништувате Рамковен, да го апсите Али Ахмети, тоа може да доведе само до војни, да ништо друго. Јас не сум будала да гинам заради фантазмагориите на некои, така да кажам, незрели персони кои што се поврзани со таа така наречена партија. Ако тоа е така, тогаш може пак треба да се посвети внимание на оние кои би требало да се зрели, ама со своето однесување меѓу себните препирки, наликуваат на дечиња кои на крајот на школската година ќе си имаат проблем со поведението. Сите биле внатре, они биле на пауза, не слушнале кога звони звончето. Така да, такви изговори од трето одделение не поминуваат. Еве, ако му е толку мерак, нека не се несува како повторувач во трето одделение. И на крајот, за рефлексијата од сето ова. Македонија е една политичка сцена на која што опозицијата не мора ништо да прави со власта и онака сама ќе падне, овака како што е. Внатре, во ВМРО, која веќе го спомнуваме, ВМРО самото него сака Мицковски. ВМРО внатре секој секој го мрзи. Топката веќе одамна се тркала по улица. Не е проблем некој да земе, туку дали уме да игра со неа.